Новогодишна вселенска авантура. Ах, Нова година! Најубавиот ден од годината за секое дете. Биби и Боби додаваат уште неколку украси на елката. Целото маало мириса на колачиња и други слатки, мњам, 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 а новогодишната музика се слуша насекаде. Ах. Трепкај, трепкај, елкичке, весело да биде. Зошто престана да пееш? Зази? Уф, леле, Боби, јас многу се загрижив за Зази. Види колку е тажен. Да не е болен? Да не изел многу колачиња. Јас така еднаш. Не, не јадеше ништо. Баш тоа ме загрижува. Уф. А да го прашаме што му е, можеби ќе знае да ни објасни. Зази? Зази, што ти е? Зошто си тажен? Зази, ајде, кажи ни што ти е. Зошто не скокаш? Зошто не правиш салта? Сакаш да се бориме? Ама, Зази, ние сакаме да ти помогнеме. Можеш некако да ни објасниш зошто си тажен? Те молам. О, Боби! Па на Зази му недостигаат другите зазулчиња, семејството и пријателите. Затоа е тажен. И сега? Што да правиме? Па, да го однесеме на планетата Заз да ги посети. Леле, Боби, па ти го кажуваш ова како да е најлесното нешто на целиот свет. Па ние немаме вселенски брод за да отидеме на планетата Заз. Ама, јас, еве, имам идеја како да отидеме. Како? Сега ќе видиш. Јеперипи. Хало, Дедо Мраз овде. Да, хо-хо. Да, да, повелете. Многу сум зафатен, да. Знаете како е овој период од годината. Охо-хо, Боби, па тоа си ти. Кажи, како можам да ти помогнам? Како? Што велиш? Охо-хо, така значи. И така, си мислев јас, Дедо Мраз, ако можеш ти да му се јавиш на оној Дедо Мраз од Заз, па да дојде и да не земе и да не однесе до планетата Заз на ден-два. Зази да се види повторно со другите зазулчиња. Што велиш? А, а, а? Хо-хо-хо. Мислам дека ова не е лоша идеја, Боби. Веднаш ќе му се јавам на Дедо Мраз од Заз, веднаш. Пријатно. Хало, повелете. Дедо Мраз од Заз тука, само за вас. О, хо-хо, мој колега од планетата Земја, како сте? Молам, повторно проблем. Како? Ахо, хо, хо, Зазуче е тажен. Задачата не е лесна, но јас ќе ја извршам професионално. Тргнувам веднаш. Леле, колку возбудливо! Дедо Мраз од Заз со брзина на светлината иташе кон планетата Земја. Односно, тој беше побрз и од светлината, затоа што успеа за неверојатно кратко време да стигне кај Биби и Боби. Еве колку беше брз. Биби! Боби! Зазулче! Јеј! Јеперипи! Немаме многу време за губење. Мораме да тргнеме веднаш кон Заз, ако сакаме Зази да ја помине новата година со другите зазулчиња. Брзо, другарчиња! Брзо во вселенскиот брод! Ајде! Нешто чудно. Супер ултра мега брзината. Како да не работи? Ха, а сѐ беше во ред пред малку кога доаѓав. Што значи тоа? Па, тоа значи дека нема баш толку брзо да стигнеме на Заз. Но, сепак, сѐ уште работи супер ултра брзината. И хо-хо. И супер ултра брзината не работи. Но, супер брзината сигурно работи. Уф, добро е, ќе бидеме побавни, но ќе стигнеме на време. Опуштете се. Еве, погледнете низ прозорецот. Леле! Па тоа е комета! Јипи-рипи, колку е забавно! Но, е, што е она? О, о, да му се зазоса! Па тоа се вселенските пирати! Вселенски пирати! Да, и тоа многу опасни! Мораме да им избегаме и да им се скриеме! Брзо! Ќе се скриеме во оној астероиден појас. Таму нема да не бркаат. Нема да не избегате! Што е тоа? Охо-хо! О, о, проблем! Голем проблем! Ауф! Што, што, што? Кажи што се случува, Дедо Мраз од Заз, кажи! Се расипа и супер брзината. Ау, пиратите ќе не стигнат. Лелео! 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 Хо-хо-хо! Готови сте! Хо-хо-хо! Уау! Проработи супер ултра мега брзината! Држете се! Не избега! Не избега! Јеј! Им избегавме! Јипи-рипи! Што е тоа? Па тоа е вселенски огномет. Тоа значи дека веќе е Нова година. А не успеавме да стигнеме на време. Но не грижете се. На Заз Новата година се прославува цела недела. Нема да пропуштиме ништо. Навистина? О, да, да, да. Јипи-рипи! Епа, другарчиња, Боби, Зази, Дедо Мраз од Заз, среќна Нова година! Јеј! Среќна Нова година! Леле, леле, колку авантури за само една ноќ! Но, тоа не е сѐ. Биби, Боби, Зази и Дедо Мраз од Заз ја прославија Новата година во Вселенскиот брод, а потоа во далечината ја здогледаа планетата Заз. На радости немаше крај, а за нивните доживувања на планетата Заз и за средбата на Зази со другите зазулчиња и за сѐ друго ќе ви раскажам во следната сказка. Јеј! Довидување, другарчиња, и среќна, најсреќна.